Денеска нема да има движење на товарни бродови со украинско жито низ Црното море, јави заедничкиот координативен центар од Истанбул, кој го следи исполнувањето на меѓународниот договор за извоз на украинските житарки што беше потпишан летово. Синоќа Москва донесе одлука да го прекине своето учество во договорот поради нападите со беспилотни летала врз руски бродови во Севастопол на Крим. Но украинскиот председател обвини дека Русија веќе со недели го попречува транспортот и само барала причина за целосно да го прекине. Росія робить все, щоб мільйони африканців, мільйони мешканців Близького Сходу, Південної Азії опинились в умовах штучного голоду чи, як мінімум, жорсткої цінової кризи. Але чому це якась там купка осіб десь у Кремлі може це вирішувати? Чи буде їжа на столах у людей в Єгипті або в Бангладеш? Що це таке? Світ має силу, щоб захистити людей від цього. Американскиот председател Џо Бајден руската одлука ја нарече срамна и предупреди дека таа ќе предизвика зголемување на кризата со храна. There's no reason for them to do that, but they're always looking for some rationale to be able to say the reason they're doing something outrageous is because the West made them do it. And it's just not there's no merit to what they're doing. The UN negotiated that deal. Два месеци интензивни дипломатски напори лично од генералниот секретар на Обединетите нации Антонио Гутереш и со посредство на Турција беа потребни за да се постигне договорот за извоз на украински житарки и земјоделски производи. Потпишан на 22 јули беше замислен да важи 120 дена и беше поздравен како голем дипломатски успех со кој се спречи глобална криза со храната. Но уште од самиот почеток Русија критикуваше дека извозот на незините земјоделски производи постојано се попречува и повеќепати се закануваше дека нема да се согласи за продолжување на договорот.